Добро вечер. Среда 21 часот и некои 6-7 минути. Јас сум Саша Ордановски. Ова е редовната емисија секоја среда, печат на неделата. Сигурен сум дека вечерва кога ќе ги развртите сите телевизиски канали во Македонија, има барем едно десетина дебати кои се занимаваат со претседателските избори, а и ние се занимаваме секојдневно наназад недели и сето тоа така ќе биде и до вториот круг на претседателските избори. Но јас вечерва решив да поразговараме на една поинаква тема која што исто така е релативно, да кажем, повремено застапена и кај колегите во другите телевизии, меѓутоа овдека сакам да ја поразговараме, ја насловивме работно каква администрација, таква држава. Со други збори, зошто Македонија, односно Република Северна Македонија, не може после речиси 30-тина години на самостојна држава да стигне до некаква реформа која што конечно ќе даде некои резултати од кои што барем идната власт кога би дошла ќе биде задоволна од тоа што е направено. Вечер имам тројца многу квалификувани, квалитетни гости за разговор на таа тема. Претседател министерот Дамјан Манчевски, добро вечер, министер за информатичко општество и администрација, и во наслова за администрацијата нема бегање. Колегата Мишо Поповиќ од Институтот за демократија, една од невладините организации кои што прилично настојчиво и аналитички се занимава со реформите во администрацијата и воопште во општеството и така. Добро вечер, Миша. И оваа тема без еден-двајца луѓе од стручниот експертски професорски состав, меѓу кои секако професорот Борче Давидковски, еден од најогледните, не може да се разговара. Професоре, добро вечер и вам. Добро вечер. Благодарам на поканата. Благодарам за тоа што се одзвавте. Министре, рече со вас да почнеме, сепак сте власт, со власта секојаш мора човек да има одредени односи. Си значитав разни материјали подготвувајќи се за емисијава. Морам да кажам дека има навистина едно брдо од извештаи, стратегии, планови, платформи и така натаму, некои во нацрт, некои во усвоени форми и мене ми е каша во главата. Мојот впечаток е, имаат србите една поговорка која не успевам да ја преведам, викаат многу хтели, многу започели. Некако одедна се случуваат многу работи, а немам впечаток дека можеме да видиме каде сето тоа води, до каде се стигнало со тоа што се започнало, а нешто и се продолжило од претходните. Каква е вашата генерална оценка за сегашниот момент во кој се наоѓа администрацијата? Меѓу другото, а тоа ќе го разговараме и во текот на емисијата, и заради оваа ваша прочуена изјава во која што рековте дека македонската администрација има повеќе капацитети за отворање преговорите и дека ќе треба да се ангажира помош од страна. Која е вашата оценка, па потоа и колегите ќе ви направат рецензија на оценката. Мене добро, ви благодарам и за поканата. Наистина е добро покрај изборите да разговарам и за овие теми кои што повеќе може би ги тангираат граѓаните. Одличен ви е наслов на емисијата, наистина. Не се свија, дори не би додал ништо. Па така е. Ако вас ви е каша во главата од сето тоа што е во тек или што се правило и треба се направи, можете да замислите како е ке нас, затоа што и Министерството и во називот кажува дека не е само во еден, туку и многу работи. Други. И токму тука е и она што мислам дека малку во јавноста некако се фокусираме на законските и подзаконските акти, на она што би рекол е класичниот дел од администрацијата, не толку многу се фокусираме на тоа што е она што на граѓаните кои ми го смени впечатокот за администрацијата, односно како тие ќе добијат подобри услуги. И тука затоа ако гледаме како силоси посебно одредени сегменти, нема да дојдеме до и каша ќе ни во главата. Затоа едното е стратегијата за реформа на јавната администрација. Донесовме има акциски план и буџет за прв пат. И за следење на трошењето на буџетот. Сите може да видат до кај сме, до шо сме. Но само тоа го гледате, нормално нема да ја добиете сликата. Другиот дел од работата е оно што во моментот го работиме заедно со Сигма и со Европската Унија, тоа е проект, ИПА проект, а тоа е реорганизација и оптимизација на институциите на системот. Сигма е инаку организација која што е ОЕЦД со Европска Унија, заедно, која што имаат свој, да кажем, мисии, свој планови за тоа што би требало да прави. Тоа е во моментот релевантниот меѓународен фактор, меѓународна организација за реформа на јавната администрација, на чие што оценки и анализи, и Европската комисија ги базира своите оценки и за нас. Реорганизацијата и оптимизацијата, што значи? Значи, ги гледаме институциите, како се формирани, на кои законски основи, хаосот кој што е создаван со децени назад во создавањето на институции, и гледаме кои се препоклопуваат со ингеренции, кои се непотребни, кои треба да се спојат, дали треба може би некои нови, нема такви некои многу, и така натака. Мислите дека имавте доволно време за тоа или се уште тој процес? Ова е во тек и крајот на овој процес ќе го видиме и
тоа секако да ја кажуваме јавно, на крајот на 2019 година. Дури и странските експерти кои што ни помагаат, да бидам искрени, тоа не е тајна, инсистираат и на подолги процеси, но ние сме тие што им викаме, чекајте, уе, ние сме се врзале пред овие граѓани на државата во овој мандат од 4 години, дека ќе имаме резултат во ово што го зборуваме. И третиот сегмент кој што често не го многу препознава јавноста како еден клучен сегмент од делот на реформата на јавната администрација е дигитализацијата. Односно, нудење на електронски услуги, комуникација на електронски начин помеѓу институциите, но и конечно ние веќе имаме, добро, ќе имавме важечки закони во Северна Македонија, Иванов да ги подпишеше во собранието, законска регулатива со која што дури предност се дава предимство на дигиталните документи, на електронските, спроти тие на хартија. Значи, не може повеќе да се случи на граѓаните. Например, Управата за водење матични книги и сега може да издаде електронски извод од матична книга на родени. Но не сите институции го прифаќаат. Добро, морам да направам една мала... Okay, само тоа ми беше. Значи, така, ово е важен сегмент, а некако не го толку гледаме. Тоа сакам и да се надоврзам, па ќе продолжиме со колегите. Обично, кога во јавността ќе каже дигитализација, се мисли дека, аха, може да седнеш компјутер да пополниш формулар. Во суштина се работи за поврзаност на системот на едно повисоко ниво, каде што може да се пребаруваат работи, каде што администрацијата треба на поврзан начин да работи, а не само да дава на граѓаните услуга во кое што ќе може на компјутер да пополнат место да чекат на шелтер. Значи, затоа е таа комплексна една сајбер операција, плус безбедносните аспекти, бидејќи гледам дека имате и стратегии за безбедносни аспекти, така на тоа што е денеска... Ја усвоивме првата национална стратегија за сајбер безбедност, исто така со конкретен акцијски план и така на така. Првиот национален оперативен бродбен план за нудење широко појасни. Се е спреплетено. Точно, дигитализацијата значи и комуникацијата внатре помеѓу институции, ама крајниот ефект, крајниот резултат е нудењето на услугите кон граѓаните. Да, знам, еве, јас си отидам лична карта да вадам и тогаш ми викаат, видите, мора да ве сликаме. Абе, се сликав за пасош вчера. Е, не ни се поврзани базите. Мора за лична карта ново сликање, иако за пасош вчера се сликал. Миша, се извинувам за едно рипање, бидејќи министерот ги спомна за кој. Професоре, аман доста веќе се нови закони, мислам, ги донесовме ги сите да ги дуплираме, ако може, бидејќи, ја мислам, 30 години само закони носиме. Ќе спроведуваме ги нешто тоа или уште има недостаток? А мислам дека закони имаме доста донесени и мислам дека се доста хармонизирани со европското законодавство, законите, но кај нас е примената на законите, односно волјата на секоја власт, дали сака тие закони, онака како што е напишано, да во реалниот живот да се спроведуваат. Тоа е кај нас проблемот. Например, јас се сложувам со министерот, само сега оваа кампања, например, до година е изборна година. Да. И ми стече мандатот. Секој пат, кога, барем светските искуства, демократските земји, значи кога ќе се дојде на власт, веднаш се почнува со реформи, веднаш се почнува ако нешто се сака, бидејќи тоа е и у програмата. А не на крај на го. Сега сме веќе на крај. Мислам се ова што ќе се биде, тоа е нема никаков ефект. Ние немаме општ концензус, да се разбере. Па тоа е ова што сакам да го прашам. Има ли смисла нешто и да се наследи од реформите, не се да се почне одново? Тоа е, на пример, првата реформа е првата стратегија за реформа на јавна администрација, владата во 99-та. Вие ќе оцените која била влада. Потоа следната реформа беше во владата од 2002-та натаму. Потоа веќе од 2006-та владите 3-4 реформи се носе, а стратегии за реформи, па потоа еве новата влада и таа стратегија за реформи. Еден континуитет да се каже, по мене, политичките партии треба да речат, луѓе, правиме реформа на јавна администрација заради бенефитот на нашите граѓани. Тоа е бенефитот, да направиме нешто граѓанинот иде на брз и едноставен начин да си го оствари своите права. И тоа треба секоја власт да има корист, без разлика кој е. Тоа е едно. Второто ниво е исто така, правиме реформи да ја спремеме нашата администрација за, еве, почнуваме сега, еве, министерот, и тоа, мислам, многу добра идеја, мислам, добра изјава и владата и министерот. Прв пат, едни политичари да си ја кажат вистината. Нашата администрација не е спремна да земе да го води процесот. Нешто нас ни се случи ова, во 2005 година, ама не ни доаѓа памет.
Во 2005 година, која се пополнуваа прашалниците, вака ми е по старите, поише памтиме, тогашниот СЕП се најде во иста ситуација. Па, се на помош дојде универзитетот, многу универзитетски професори, јас учествував за делот за јавната, за реформи. Едноставно, сакале, неќеле, тоа беше кампања, моравме прашалниците да ги доставиме во 2005. Сега исто доаѓаме. Ако го добиеме датумот во јуни, јас укажувам, со години кажувам, дека нашата администрација не е спремна. Нашата администрација е прибежеште на политички припадници. Синекури. Кои што лепеле плакати, он влегува во администрацијата за да прима плата и да не работи. Ќе поразговарам и за тоа, професор. Ама сакам да кажам. Значи, оноа што е, и сега за жал, еве, сега пред два дена, министрот имаше у клуб на пратеници, предпоставувам, кажува дека закон за вработени во јавен сектор и со експертската јавност. Правниот факултет ја не го видов на експертска јавност. Ако ние не сме експерти, за жал, јас не само сега ова, со години наназад. Ние, јас сум експерт и мојата колешка, ние сме експерти на Сигма, на ОЕЦД, на ОНА, али за македонските влади никој пат не сме експерти. Зошто министре не е професорот експерт за вашата влада? Па ќе придеме да Миша. Заправо, прашањето е вовет и за Миша, бидејќи сакам да слушнам за тој консултативен процес, дали и невладините организации се доволно вклучени. Но еве, конкретно, ги користите доволно домашните експертизи за овој тип на реформи, барем вие од како сте во офисот? Па, апсолутно, и сега малку и ме чуди дека, не знам, не е испратена покана, обично секогаш ги викаме сите, вклучително универзитетот. Постои јавна покана, но сепак сме ги користеле услугите на правниот факултет и професориот правен факултет, без да кажувам имиња, за неколку прилики, една и сега паралелно додека зборуваме со одвива проект, каде што ја користиме експертизата од нашиот правен факултет. И апсолутно, науки правниот, бидејќи во Македонија има 22 правни факултети. Не, зборувам за правниот факултет на УКИМ и тоа се повторно експерти, како што каже и професорот, не секогаш и директно ангажирани, туку преку бројни меѓународни организации. Значи, го користиме тој капацитет. Навистина, еве и од моја страна извинување, ако е така, дека не да биде покана, да се провери, да се провери во администрацијата, зошто те отишле покадите. Професоре, да не сте ги добиле, па кај вас негде каде не залутали на факултетот? Видете, јас сум бил доста ангажиран преку странски вет, тоа знае и министерот, и многу законски проекти кои што преку странците министерството ги прифати и ги дадовме, веќе некои се во процедура, веќе некои се, на пример, закон за управни спорови, закон за прекршоци, не е надлежно министерството, ова правда е надлежно, тоа се донесени, ама за жал. Миша, како е вклучен невладиниот сектор во сето ова? Дали сте вие задоволни, бидејќи гледаме дека многу инсистираат на некаков консултативен процес, но едно е да се инсистира на тоа и да се случува нешто, а друго е дали всушност слушаат тоа што се говори. Добро, прво само да кажам дека и невладиниот сектор има своја експертиза, не е само академијата. Така е. Таа која што има експертиза. И сметам дека баш и во невладиниот сектор во голема мера тоа што го додава како вредност, покрај теоретско знаење, се и истражувања кои што произлегуваат или од наблюдување на некои процеси, на наблюдување на институции и секакви други истражувања од терен. Консултативниот процес, па тоа што е забележително всушност е дека консултативниот процес се уште зависи од индивидуи, односно од личностите кои што ги водат министерствата во... Ако и тоа, смем да ти упаднам, според истражувањето и извештаите токму на Сигма, велат дека само 27% од невладиниот сектор сметаат дека сте транспарентни во реформите во администрацијата. Цитирам податоци кои што ги имам. Да, за кога ја? Ова е 2018-2019 за време на освоение на стратегијата за реформи на јавната администрација. Добро. Според нивните податоци. Добро, зависи. Сега различни се впечатоците. Например, нашата организација беше вклучена во подготовката, односно во консултативниот процес на стратегијата. И мислам дека тој беше во ред воден процес и на времето невладините организации релативно добро го оценија тоа.
понатаму за меѓутоа пак ќе кажам тоа што на пример се приметува дека некои министерства подобро ги вклучуваат невладините организации во реформскиот процес, а некои не толку добро. Сметам дека, еве сега ако зборуваме за министерството, мислам дека е отворено во смисла на тоа дека неколку процеси ги води во соработка со невладиниот сектор. Не би навлегувал премногу во имплементацијата на реформата, на стратегијата за реформа на јавна администрација. Меѓутоа, например, не знам, отвореното владино партнерство кое што го води министерството и секако тука е и процесот на или предлог законот за висока административна служба и уште неколку иницијативи. Меѓутоа, пак ќе кажам, ако зборуваме за преговорите. Не сме стигнати до таму, заправо тоа ми е следната. Професоре, како може држава во која што има 128.000, па плюс ова другото што е 140 и кусо 150. Еве нека бидат 140. Договор за дело со јавните и јавните и у државна акционерски друштва во државна собственост. Еве да се договориме меѓу 143 избројени илјади. И претпоставувам дека сите се согласуваме, не сум стретнал некој што не се согласува дека е тоа премногу за ова што може да поднесе една држава како Македонија. Е, како може Македонија да нема капацитет? Господин Ордановски, значи, ние сме една заблуда. Бројката е многу голема. Таја дијагноза, ја сакам да ќе ја коментирам. Јас цело време истакнувам дека бројката на вистинската државна администрација е околу 15.000. Така и стои во извештајот. Тоа е со све локалците. Со све на локална сфера. Каква е таа вистинска? Значи, оние кои што беа по стариот закон за државни службеници од 2000-та година, кои што нели после го сменивме и два закона донесовме, оние кои што работат у класичните министерства, што решаваат за права и обврски на граѓаните, како на централно, така на локално ниво, се околу 15.000. Тие и треба да бидат носечката, движечката сила за решавање на правата и обврските на граѓаните од една страна и второ кон овој процесот сега што треба да што зборуваме за процесот за еве преговарање и така натака и така на бидејќи тие се во министерството. Тука ние ако земеме у тотал бројк, ако земеме 100, сега вака кога ќе земете 140-150.000 во вкупниот број околу 650.000 вработени, па кој ќе ги стадите 330-340.000 пензионери, кој ќе ги стадите 100.000 социјални случаи, испаѓа и леле. Испаѓа еден вработен во приватен сектор и издржава тројца. Значи вистинска, ова се другите вработени во јавен сектор, на пример имате образование 45.000, имате здравство 25.000, наука, култура и така на трудни социјал. Значи, овој сегмент е битен. Сегментот овие кои што се... Дали е доволен тој број? По мене не е. По мене не е. Тој уште треба да расте. Но и тамо има луѓе кои што се со несоодветно образование на многу битни места. Например, тамо може да најдете некој со музика или со... Еве, го има министерот регистерот и ќе види. Например, човечки ресурси води со физкултура, факултет за физкултура завршува. Или стоматолог. Или он, како партиите имали кадрите и си ги ставале там. И сега не може, ако не е правник, тој не може. Правникот не мора да биде у авијација или она, али кај човечки ресурси, каде што е исклучиво правна материја, мора правник да биде. Министре, ова го знае министрот. Од ова ли произлегува вашата оценка дека немаме доволен капацитет? На овие 15.000 ги се мисли? Кога разговараме за реалната администрација и нејзиниот капацитет. Апсолутно е право професорот и не е нешто ново што ја првпат сум го видел, туку тоа е така. Меѓутоа и ние можеби еве политичарите имаме дел од вината кога сме зборели и ние во опозиција администрација и го крстивме целиот јавен сектор администрација и така граѓаните го гледат. Факт е ова дека централната власт и локалната, оние што се министерствата, агенциите, бироата и локалната самоуправа се едва и еве точната бројка е 16.594. Од овие во министерствата работат едва и над 4.000 луѓе. Значи, ова другото е локална власт и агенции, бироа и така натака. Значи, министерствата на кои што сега паѓа најголемиот терет
на реформи, на преговори. Тоа се со локалните канцеларии на министерствата, тие 4000. Се е тука. Сите министерства, владата... Со се испоставите. Се е тука. Значи се едва е над 4000 луѓе. И точно во овој сектор дури немаме ни некоја голема ни заинтересираност на луѓе да влегуваат. И она што го кажа професорот Давидковски, наистина така, и таа била состојбата пред да се донесе актуелниот закон за административни службеници, каде што предходно, значи јас секаде го зборувам, ако овој закон е донесен од моите предходници, носен е со чесна намера, има добра основа, спречува ваков тип на појави, но откако е донесен. Во периодот од пред да почне да важи, а тоа е некаде средината на 2015 година, во администрацијата било возможно да некој се напреди од најниското ниво на помлад соработник да стане веднаш ракувател на сектор, па и повеќе, и да влегуваат луѓе, согласно систематизациите кои што биле такви, со тотално несоодветно или образование или работно искуство. И потоа се заклучени на тие позиции со овој закон, кој што сега и не до некаде оневозможува да некои од тие ситуации така лесно и брзо преку ноги ги исправиме. Но на страна, дали ги влошувате ситуација? Не, невозможно е со новиот закон. Со овој закон, не е нов, веќе трае од 2015 година се применува, невозможно е во јавната администрација, особено па на раководни места, воопшто да се пробие некој таков. Едноставно не постои опција. Тоа, сега да речеме злоупотребите во основа на системот. Не, ваков во министерствата, во овие до злоупотребите доевме. Значи, каде се пак е, тоа се не се законски злоупотреби, ќе речам морални и етички злоупотреби, доаѓа во делот на јавниот сектор, надвор од јавната администрација. Зборуваме за токму тие акционерски друштва, јавни предпријатија, комунални предпријатија и така натаму. Во делот на администрацијата, навистина е невозможно да се направи нешто такво. На крајот на денот, постапките се спроведуваат преку Агенцијата за администрација. Голем дел од постапката е автоматизирана, имаме автоматска административна селекција на кандидатите и е невозможен, секаде зборам, автоматизацијата елиминира можност за корупција. Невозможно е. Се разбира. Да на некој начин ова да се Миша, направи. Миша, освен што ме интересира врската помеѓу невладиниот, имате ли впечаток дека и опозицијата е вклучена во процесот? Бидејќи министре, важно е да не заврши ова се, ако вие утре, еве, и следната година изборна, да речеме вие со овие резултати што ги покажувате народот, фидо, граѓаните ви испратат во опозиција, се пали нова стратегија, пали одново се и така натаму. Миша, има ли вклученост и на опозицијата во целиот процес? Па, не би знаел да кажам, тоа може министерот да го каже. Законите завршуваат во парламент, се разбира дека таму мора да бидат и гласни. Ако зборуваме за консултативен процес при носење на закони или при носење на стратегии, во принцип е добра пракса да се вклучат сите засегнати страни, а секако опозицијата е една од засегнатите страни, но немам информација и најдобар начин всушност, ако веќе зборуваме за тоа, е за разлика од тоа како се прави со меѓупартиските преговори кои што се случуваат во овој период, всушност министерствата да ги консултираат претендниците. Значи, да не се излегува од рамките на формалната поставеност. Да, ама ние во Македонија добивме систем на клуб на претендници. Систем... Така, што... Не, ама тоа со време на тоа... Ама тоа инсистирање на институциите, затоа што министерствата не ли се институции. Така. И тие, ако и министрите, нормално, ако инсистираат да ја вклучат и законодавната власт, дури и пред да дојде некоја политика или некаков закон во собранието, повремено тоа е процес кој што ги им дава моќ, им дава некаква тежина на претендниците, без разлика дали тие се припадници на парламентарното мнозинство или опозиција. И, например, тоа во минатото, без разлика дали се работи за претендници на власта и опозицијата, сега зборуваме и во времето на ВМРО и денеска, во времето на СДСМ, раното вклучување на клучни фигури во собранието, во институционализираниот начин на креирање на политики, мислам дека може многу да го амортизира потенцијалниот конфликт кој што, например, некои законски решенија може да ги донесе. Може ли само кратко? Како да не? Много кратко. Од моје лично искуство. И сега тука сум
помеѓу, на еден начин помеѓу чеканото и наковалната, помеѓу две различни тип на очекувања. Сосема се согласувам и го делам мислењето дека инклузивноста на процесот и со стейкхолдери, заинтересирани страни од надвор од институциите, како што не влијаат од секторот за зетите, така натака, но и од натре, како што е опозицијата, но не носи до многу по-квалитетни, издржани, одржливи решенија. Од друга страна, сме соочени со неторпеливоста на граѓаните. Овој процес трае. И трае подолго време. Да, поспор, сигурно. Поспор е. И сега, од другата страна, е нетрпеливоста на граѓаните, па и јавността, вика, абе, ајман, докај сте, шо правите? Ништо не прават едно, друго, еве. Од моје лично искуство, имавме неколку случаи каде што Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги беше вклучен на опозицијата, се донесе со консензус. Законот за електронскиот регистар на население се донесе со консензус, беа вклучени. Законот за електронски услуги се донесе со консензус. Законот за електронски идентитет и доверливи услуги и доверливи документи се донесе со консензус, со вклученост. Уште Законот да решите... за инспекциски надзор, така. Законот за висока раководна служба, ама трае подолго. Уште да го решите, се јо и се е со консензус. Е, сега, добро. Не, но сакам да кажам, навистина е подобар и по квалитет, така. Ама од друга страна граѓаните викаат, се согласам, значи тој процес е секогаш бавен, побавен е консултативниот процес. Демократијата е скоро. Значи, да земеме комшиите, соседите како направи, например, Словенија. Тука сме и со жители, така, бивши. Бевме дел од заедничката држава. Словенците, која почнаа реформа да прават во јавна администрација, има консензус помеѓу опозиција и позиција. И се договорија. Без разлика кој ќе по 5 години. Они го направија законот и синдикатите учествува со тоа. Рекоа, ние нема да отпуштаме од работа. Као нешто што новата влада кажува, што мислам е кардинална грешка, ама ли добро. Тоа е нивни... Политички избор. Политички избор. Нема да отпуштаме од работа. Го носиме законот. Природниот одлив, оној кој што киде во пензија, тие места нема да ги пополнуваме, освен битните. И полека, они по 5 до 7%, некој да 10%, полека ја смалуваат администрација. Али тоа без разлика кој е на она, они си има. Кој, например, што имаат секој, па они не ли знаат, која требаше да влезат у Европа, у НАТО, тоа е политика, без разлика кој е, нема тука ниски удари, па, колка е нас што прават. Па тоа се обидувам да прашам. Па тоа, да ако немаме, може... не, Ордановски, ако нема согласност, они немаат согласност за елементарни работи, за кучиња на скитници, едни со други, а ке ни спозе да изеда. За воздухот во Скопје, за воздухот, па да не знам. Мислам, зависи дали е опозиција или позиција, цело време секој гледа некој бенефит. Нема тука бенефит. Едноставно, тоа е добровитна. Ако вие ја реформирате вистински администрација, ја зошто реков, бидејќи имавме многу негативни епитети, дека е партизирана, дека е ваквата, они така е корумпиран, така ја наследија. И наместо, да се, и он, али они у кампања се каже, и они честно... Никогаш не разбрав зошто е тоа и така. Не, и јас не разбрав, можда министрот ќе значи? Објасни, али не има ни потреба. Јас работам у приватна фирма и немам никаква гаранција дека газдата нема утре да ме избрка од работа. Наместо едно проветрување да се направеше, ова што каже министрот, ние сега имаме некомпетентни луѓе кои што се на многу високи управни службенички позиции. Значи не политички... Тоа се условно речено порано државни службеници, сега административни, на пример државен советник, раководител на сектор, помошник раководител на сектор, раководител на одделение. Она топ што е и тука сега ми имаме еден парадокс во Македонија и го имавме. На пример, каде секој пат тие што на тоа топ место треба да имаат најповеќе години стаж, бидејќи вие почнувате од третото ниво, бидете второ и ние е таа категорија пред да дојде владата, беше 5 до 7 години стаж, што е нонсенс. А оваа тие порано што биле, ги вратили од 2000, ги вратили во втората категорија, кој што таму е 20 до 25 години стаж им, што е нонсенс во принципот на кариера, во принцип на развој на секоја личност. Вие почнувате од помлад референт, за да дојдете државен советник. Е, сега, тие парадокси кај нас ние многу, за жал, многу влијаат за квалитетот на администрацијата, од една страна, и второ, за начинот како тие ќе ги остваруваат своите надлежности. За да дојдовме до едно ниво, например, да кажеме ветинг, дали, јас предлагав, едноставно сите да едно тестирање да се направише на комплет.
за од на првата раководната група, на втората, на стручните и на едноставно кој ќе си го поминеше филтрот без разлика на политичка провиненција, тој ќе си го задржеше местото. Кој не, тоа се разбира согласно закон, ќе си иде подоле и ако не и надвор ќе оди. Сега они се блокирани, ова кој што кажа министерот, согласно новиот закон, блокирани се, они не може да земе, например, од втора во прва група да стави и евентуално, ако некој гледа дека е неспособен државен советник или раководител на сектор, не може да го разреши. Погрешивте со таа политика или има некаква друга логика која еве ние, а и дел од јавноста, не може да разбере? Не е затоа што, пазите, ние викаме, тоа го кажавме најотворено, затоа што на крајот на денот не е така едноставно. И сакаме, пред да превземеме било какви чекори, како и тоа фамозно што го зборам ја префрлање приватен сектор, ама прво ќе го зборам за друг дел, да направиме анализа издржана, која што ќе биде и меѓународната јавност, и се особено тука не следат, и волвирана, и граѓанскиот сектор и така натака, и да бидат уверени дека тоа што го правиме не е политички реваншизам, не е... Добро, колку време треба за таква анализа? Треба време. Еве, гледате дека самите експерти кои што работат со нас, вика, ние сме не. Видете, оваа влада е една година и 10 месеци. Наши 6 месеци се обидуваат да не убијат во Собрание од мандатот, па така да бараме малку повеќе време за да децениски проблеми решиме. Тама, додадовте 3600, таа е цифрата, 3600 своји службеници додадовте, а никого не отпуштивте. Па тоа исто нема некаква логика. Ке се навратам и на тоа. Ајде да се спомна професорот. Значи, ветинг, како ветинг не го правиме. Но законот за висока раководна служба, кој што е моментално објавен како предлог и не го брзаме затоа што треба ги вклучиме сите избори, фати, опозицијата не треба поддршка и така натака, е еден начин на ветинг на нашите. Значи, не го оставаме ова за следната влада, него ние викаме, ќе воспоставиме многу повисоки критериуми, професионални и компетенции кои што треба да ги имаат топ менеджерите, а тоа се од државен советник до надраководител на сектор, до надржавен советник, односно во хирархијата, значи директорите реално и државните советници. Тие ќе ги избира комисија која што ќе биде избрана јавно и транспарентно во собранието, слично на антикорупцијска, и овие луѓе, во еден процес, сега да не одам во детали, ќе, и секојаш кај различен состав, нема се истите, ќе одлучуваат во процесот на, ќе спроведуваат процесот на бодување, квалификација на кандидатите за високи раководни службеници и на оној што ја односи одлуката, дали е тоа владата, дали е министерот, дали е било кој, ќе му даде кратка листа од три најдобри кандидати. Политиката до тука ќе нема никакво влијание. Тоа ќе биде, тоа ќе биде сер Хемфри, ако не се лажам, од јас министер. Некаде и таа го зборам како пример, ама тие се перманентни, тие идат под друг основ, тој влегува, тој не излегува, ама тој има Оксфорд и Кембридж. Она што ќе биде разликата од она до сега е дека едно е дека процесот ќе е доста потранспарентен, ќе се многу повисоки квалификациите, но ние ова нема да го ставиме како врска за следната влада или да важи од како ќе мистече мандатот на овие сегашните, што Сигма ни препорачува да овие принципи важат и овој закон од како ќе мистече мандатот на сегашните. Ние тоа не го прифативме и викаме не. Овој закон ќе се донесе и ние нашите ќе си ги пуштиме низ овој филтер. И тоа никој не може не спречи. Ние викаме едноставно, сакаме на јавноста, на граѓаните да докажеме. Кога е отприлика таймингот за тоа? Кога предвидувате? Законот за висока раководна служба е веќе на ЕНР објавен, поминаа минимум законските 20 дена уште пред 10-тина дена. Имавме јавна дебата, го представивме пред сите, имаме уште една-две јавни дебати. Ние сакаме некаде јуни-јули овој закон да се донесе и веднаш да почнеме со овој процес на... Министре, да, ве разбирам, ми треба коментари за следното, бидејќи тоа сето зависи од... Значи, ако нас не ни успее вториот изборен круг. Бегуваме во повторна постапка на председателски избори. Тоа се најмалку уште едно 2 месеци трошење. Не знам што... 6. Минимум. 6. Па да речеме дека за 40 дена треба се распишат. Не, не, не. 6 месеци до крај на година. Па што правиме? Ние во тоа време нема да се носат закони. Или да го смениме уставот по собрание да бираме. Значи, ние со други зборови, не е баш класичен ветинг како што се... што тоа значи, но е високата... Рибата смрди од главата. Значи, од име на директорите, на менеджерите. Ке следува и процесот што јас го викам обид, но и сум уверен дека ќе успееме во тоа за префрлање на дел во приватниот сектор, критики од синдикати, никој не знае уште што е, ама важно го напаѓаат, во ред, ке биде представен, ке биде презентиран,
ништо нема да е тајно, ќе се бидат консултирани сите, ќе биде на доброволно основа и така натака, да не се плашат. А е нешто ново да и готово одма јаме. Ама окей, ќе го спроведеме тоа. И да се вратам малци на бројките да не испадне дека бега. Ајде. Таа работа. Рековме не отпуштаме, така. Зошто не објаснете зошто? Затоа што еве викам, значи ние ќе го не отпуштаме затоа што сме социјалдемократи и сметаме дека овој принцип на ноѓење други начини како што е трансфер во приватниот сектор, предоснова на анализа и од едната страна од јавниот сектор и од страна на приватниот сектор, врз одредени придобивки кои што би ги добивале компаниите од приватниот сектор, ќе значи вин ситуација за сите, и за институциите, и за луѓето вработени, и за компаниите. На крајот на денот ние викаме дека треба обезбедиме работа за сите граѓани во државата без разлика кој се, што се. Тоа има во тој многу политика, сега да не го отвараме, има во тој политика. Има, јас сум политичар. Да, се разбира, затоа и ви велам дека има политика. Оти имавте невработени, не сакавте да ги отпуштате, калкулирате со гласачи и така натаму. Ние ова ќе го спроведеме сите напишуваат кога, не се прави преку ноќи. Велам дека резултатите први видливи ќе се крајот на 2019 година. Во делот на зголемувањето. И тоа се гледа од извештајот, јасно се гледа од извештајот за вработени во јавниот сектор. Сите големи бројки се во областите на труди социјална политика, значи во градинките. Добро. И во центри за социјална заштита, се во здравство каде што 580 доктори се вработени, каде 408, извинам. 127 специјалисти. Чекате, ја ова не успевам да разберам. Значи Македонија за последните 10 години се испредни со 25 до 30% од населението, а администрацијата нарасна за 100%. Каде тие градинки и доктори кого лечат, што се случува? Толку сме имале предходно помалку администрација во тие. Како се ви имате, веќе ви кажам, во Дебар, бевте ли во јавниот сектор? Да, јасно ми, ама бевте ли во Дебар на изборна кампања? Не, па во Дебар ми се чини дека не можат ни прво одделение паралелка да се оставят годинава. Таму имаше училиште во кое што пред 10 години имаше по 3-4 одделенија. Сега мислам дека едва едно. Е, колку се ги таму ги нови учителки? Ние имаме... Мислам, цифрите некако се растегливи. Имаме места кај што нема градинки, не постојат. Затоа зборувам. Ова е за труди социјална политика. Добро. Во медицината е јасно, во здравството сите идентификувавме като е така. Зборуваме дека сме во делот на новите вработувања. Првпат се, например, имаме зголемување на бројот на луѓе со високо образование и вработени магистри. Во 2017 имало 46.405 со високо. Сега имаме 50.307. Добро, разбирам, министре. Сигурно сме дека така, ние сме превработени, но на... Имате критични. Но, постојат сектори каде што апсолутно има недостаток. Зошто не одите со други модели? Зошто не одите со приватно-јавни модели? Каде што нема да вработувате, туку ќе дадете нешто и приватен сектор да работи. Еве да речеме дека болниците ви се најконкретен пример за тоа. Тоа не значи Министерството за здравство спроведува голем број на јавно-приватни партнерства. Затоа и велам. Сега тоа се разбира тема на дискусија за квалитетот и изборот и така натаму. Меѓутоа знаете како сега има и други модели во капиталистички држави како ова се средува. Но апсолутно вистина нема и ние бараме шанса да овој наш предлог и модел да заживе и да видиме кои се резултатите. Кога ќе ги видиме резултатите, граѓаните сосема легитимно ќе кажат овие, направија нешо, почне да прават нешто или ништо не направи. Миша направи нешто, почне да прават нешто или ништо не направи. Добро се, мислам за јавно приватните партнерства во здравство и тоа е прашање исто така и на идеологија. За дискусија и на идеологија. И на идеологија е дали сакате да го промовирате моделот на приватизација на здравство или не? Така што тоа не е само прашање на некаква физибилити. Добро, од аспект на големината студија. На администрацијата, тоа секако е релевантна дискусија. Па не, ама на пример јас затоа и го гледам една од потребите воопшто е да се има бројки. Ние до скоро немавме бројки. И сега сакаме да правиме сакаме стратегии да правиме, а немаме бројки. Затоа каде. Што гледам дека многу време истрошивте да изброите просто работи. Тоа исто така ме фасинира како може во оваа држава не постои вчера. Нема бројки, па, нема баш до крај анализа каде и очигледно на пример за некои дефицитарни места до скоро немало бројки, односно за некои ризични сектори. Или на пример можеби се нема стратегија како да се увезе ако недостасува кадар. Јас тоа би го
би го ставил као па тие сега нешто што почнува да зборуваат од пред 2-3 недели ме ги фати изборите па се малце се повлекуваат тој разговор иначе Македонија доаѓа до дефицит на затоа што на пример еве не знам ние ги немаме ако не може да се спречи извозот на лекари можеби треба да се увезат лекари така, некоја така, друга тоа е земја па да мислам неизбежно професоре овие оценки што ги кажува министерот држат вода или, капе на некој страни? Видите, јас прво се чудам зашто го форцираат овој закон за висока административна служба, затоа што ако ги земете постоечките закони, ова што го кажува министерот, само треба законот да се почитува. Секаде, за секој директор, у секоја управа, у секоја институција, па и до сега морало да кој ќе ги видите, значи, претходната власт, толку ги прецизно ги даде, дури се му се кажуваше Тојфел, каков, ово, она, те, тест за интегритет, те психолошки тест, па ваков тест, значи за секој сегмент, и за установа, и за директори, и за избрани именувани во сите, то веќе постои. От сега, ако мислите, министре, на купче да го ставите, па тоа е едноставно сите тие да ги преиспитате тоа. Ако тоа е уредо, али веќе, ако сакавте, пред 2 години, кога ги поставувавте, може, бидејќи за секој имаше услови, само да се почитува што, условите. Е, па тоа е. Дали тоа, значи, ама тоа е... Тоа, се ниски се условите, ја ви гарантирам, нека не се секаде се испочитува. Да се разбереме. Вие, например, кога ги биравте директорите, 500, колку ги биравте, ведето кој ги ставивте, вие условот за познавање на англиски јазик им го пролонгиравте за година дена. Така е? Да, и после го направите. Не, сакам да кажам, тие се условите што ги имаа луѓето, што ги има. И после они конкурира, тој услов за јазик им го... Еве, сега им истекува година дена, сега најверојатно ќе се... Значи, сакам да кажам, не е нешто... револуционерно. Мислите дека губат време, професор? Па губат време, затоа што требаше, повторувам, требаше фино, едноставно да се лоцираат проблемите, затоа што они многу добро знаат, се работи тука од прилика за 6 до 7 милијади луѓе кои што треба да видат моторот на оваа држава. Да се разбереме, државната администрација е крвотокот. Покрај за бенефитот за граѓаните и ево за евроатланскиве асоцијации. Значи, немавме храброст судството да го направиме, да се бидеме искрени. Немавме храброст судскиот совет, него ја бев у тој совет за кај министерот за правдане, да, избришаа сите тамо што бевме едно 20 на луѓе, не знам како. Че ни требате до 2 месеци. Не, тоа не е битно, не, сакам да кажам, имаше решение судски совет ова на судио. Едноставно, тука се администрација комплет. Зошто од опортунизам или од некаква реална комплексност? Ај, друга емисија. А, значи, сакам да кажам, еве, донесовме прописи. Едно, пример, конкретно. Знае министерот, пред година дена бевме на една телевизија, кој што рече тој член 24 од Закон за општо управување, не може. Сега владата, добро е, после година дена, донесе заклучок во сите органи по системна делегација, оној по стручност и компетентност, оној кој што е води управната постапка да подпишува, а не да чека министер да подпишува решение. Тоа е тоа решение ние, ја како експерт на Сигма, го ставивме у Законот за општо управно. Тоа не сакаше, не најде. Сега се уште уплашени. Не се уплашени, да чим има заклучок на влада. Добро е што тоа решение веќе владата се го форсира, затоа што има одредени министерства, одредени министри кои што не ќе да чуја тоа да го имплементира. Али, добро, и сега има заклучок на влада, и сега владата, нормално, кој министер едноставно не почитува, се знае како Миша, е понатак. Да, мислам дека, тоа и предходно го имам зборано, мислам дека голем фактор во цела во оваа приказна е недовербата помеѓу актерите, помеѓу различните партии кои што нели водали или водат ја водат власт. И таа недоверба креира некаква несигурност баш при промени на власта и мислам дека всушност овој трансфер на одлучувањето во собрание, како што е во предлогот на висока административна служба, тој е нетипичен, меѓутоа мислам дека има некаква идеја да амортизира внатре, затоа што тоа практично тоа е ново независно тело, така му доаѓа.
ќе биде избрано од власта и од опозицијата. И сега да. Тоа ми е јасно, меѓутоа бидејќи имаме уште релативно малку минути, во сите снимања на ситуацијата констатирам една друга, рекол еден друг крупен проблем. Лоша соработка меѓу министерствата. Значи, ви имате министерства со различни капацитети, со различни човечки и технички капацитети. И гледам дека низа од извештаите кои што ве мониторираат покажуваат дека некои министерства се просто во со капацитет да ги следат промените од објавување и транспарентности до разноразни други мерки, други министерства спијат. Водите ли дебата во самата влада околу тоа? Бидејќи се гледа на голема разноликост во тоа како се применуваат овие работи, а системот мора да биде хармонизиран. Ова е, ако мене прашате, еден од најголемите проблеми. Не е толку, согласувам, ние имаме премногу закони, премногу детални закони, колку што можат самите институции да ја следат имплементацијата. Едно е на што го зборевме, дека токму министерствата се тие кај што недостасува генерално капацитет. Но друга страна, факт е ки ние некако ја немаме ниту таа па и политичка култура и навика на таа хоризонтална комуникација. Не е само со експертите и невладиниот сектор, која што дефинитивно не застосувала до сега. Па дури ни со опозицијата. Дури ни со опозицијата. Ние почнуваме, сме на почетокот на градење, и тоа се случува последниве две години, една нова политичка култура, на покрај се што ни се случи да се разговара, да се проба да се изгради консензус, да се консултираме. Некои го прават тоа поуспешно, некои го прават тоа помалку успешно. Но и внатре помеѓу самите министерства немало навика, немало освен на седница на влада каде што да бидем искрени. Тоа е многу високо ниво, тоа е не е оперативно. 80 точки не можат. Да, така не, тоа е веќе готово, завршена работа. Така е, да. Нешто што јавноста не ја интересира, ниту треба да интересира. Да, да. Но на што работиме е и конечно воспоставување на систем на така наречен центар на влада. Значи, центарот на влада, центарот е во Генералниот секретаријат, но тука се нашето Министерство, Министерство на финанси, неколку клучни ресори кои што треба да одиграат таа улога на хоризонтална координација и усогласување и хармонизација на законите. Инаку се функционирало како посебни силоси. Имаме одредени успеси, тоа е сериозен дел од стратегијата за реформа на јавната администрација, дури први вече кори се во таа насока најмногу. Имаме и поддршка и од експерти и домашни од надвор. Нормално, не оди се мазно. Некои и да сакаат министерства, немаат капацитет па да навјасаат се да направат. И ќе треба тоа едноставно време да заживеат. Да, работиме на случајот, но ете, не е само тој дел. Се обидуваме и кон невладиниот сектор да пружиме рака и кон опозицијата. Преку ноќ нема ништо да види. Господа, јас... Само една реченија. Ајде, повеќе. Значи, кога работевме законот за влада, претходно 20 кусур години, не знам точно, дадовме предлог да има интерминистерски комитети. Значи, секое клучно прашање, колку се, ако се две или три министерства надлежни, кој што имаат, знаат. Прво да помине филтрот да седна тројцата министри, да си го, да ги усогласа ставовите и едноставно на влада да не идат како рогови во вреќе. Затоа што ние имаме, поидејќи секаде во светот, секаде кај што има коалициони влади, тоа е филтерот и тој мора да постои. Тогаш се немаше едно разбирање, мисле, не. Може би постои само неофицијализирање. Не, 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 у закон за влада елегантно може да се стави да задолжително да биде, поготово кај законски текстови и кај клучни прашања или стратегии и така натака, да мора секое министерство кое што ќе биде опфатено со таа тема од стратегијата предходно да помине. Тоа еве го, тоа е. Министре, сосема накратко сте размислувале за ова? Е нешто такво во тек? Не само тоа, него се обидуваме на различни стратегии и аспекти. Например, пример давам сега. Министерство на финансија води стратегијата за реформа на јавни финанси, за менеджмент на јавни финанси. Ние имаме стратегијата за реформа на јавна администрација. Тоа, ако мене ме прашате, едно те исто на крајот на денот. Ние, за да го направиме ова, треба да има реформа на јавни финанси. Тука се координираме. А во делот на одредени тематски области исто така. Со Министерството за образование, конкретно во моментот, се координираме националниот оперативен бродбен план, го координираме со планот за поврзување на училиштата на оптичка мрежа. Не се институционализирани, факт, и токму ние преку овој механизам кој што сме го нарекле, нема везе центра на влада, но и преку вакви работни групи кои што се согласуваме, еве ако треба и
и институционален механизам да се воспостави апсолутно треба, се обидуваме да ги координираме политиките. Да, некош се случува и да нешто не е што треба. Јас, господа, се мислев да не ни е предолг терминов за емисијава. Морам во овој момент да ви информирам дека не истече времето. Ми благодарам многу, министре Дамјан Манчевски, Миша Попович, професоре Борче Давидковски, се извинувам, ви благодарам за учеството. Вам, почитувани гледачи, ви препорачувам да останете со НТВ, бидејќи следува колегата Борин Јовановски, мислам дека е со министерот Никола Димитров, така некако ни се задесија двајца министри еден по друг, а потоа ќе ги гледате и вестите, редовните последни вести на НТВ. Јас сум Сашо Ордановски, ова беше печат на неделата, се гледаме идната среда, дефинитивно со изборни анализи.